Вака како што не представи колегата Гоце, јас сум Филип и заедно со Елена ќе ја отвориме оваа работилница со наслов Безбедност и приватност, клучни предизвици во дигитализацијата на образованието. Сега, за разлика од претходните сесии, ова Like the previous sessions, всушност барем од вас поголема интеракција. Затоа го молам модераторот на конференцијата, мој драг колега Мирон, да даде пермисии на сите присутни за да може да се вклучат било кое време во дискусијата. Исто така, сакам да ги прашам присутните, бидејќи имаме се уште превод, дали на некого му треба превод на албански или на англиски. Ако има потреба, нека дигнат рака. Односно кликнат на оној иконче raise hand, за да знаеме дали да продолжиме со превод или не. Јас гледам дека кај учесниците имаме наши колеги од Асоциацијата за прогресивни комуникации, така што претпоставувам дека преводот на англиски сепак треба да оди, но за албански да го молам да translation should go. Океј, мислам дека не гледам некој да кажал, така да преведувачите со на албански може да престанат. Океј. Значи да продолжиме. Оваа сесија и оваа работилница доаѓа некако како продолжение на претходната сесија за придобивките на ИКТ во образованието. Односно, ова е другата страна на дигитализацијата на образованието, каде што ќе дискутираме за можните ризици и по безбедноста на информациите и на корисниците, како и за безбедноста, односно за приватноста во овој процес на образование. Тоа сега ќе споделам презентацијата која имам спремено, но како што напоменав, идејата е да има дискусија. Океј, веројатно гледате. Значи, ќе почнеме за објаснување што е всушност целото образование, односно дигитална настава. Она за сите корисници кои сега користат, кои се дали наставници или ученици, дигиталната настава представува некаква комуникација меѓу нив, меѓу актерите кои што се или наставен кадар, ученици или родители, користејќи уреди, каде што или има настава каде што се пренесува знаење, или се пренесуваат некакви материјали, дали е тоа формално или неформално. Но позади целата таа комуникација има исклучително комплициран систем, кој што доколку соодветно не се димензионира и позиционира во однос на безбедност и приватноста, може да не функционира, односно да предизвика различни инциденти од кои што ќе трпат сите актери во овој процес. Значи, на сликава може да видите дека како актери ги дефиниравме наставниот кадар, кој има комуникација меѓу учениците. Учениците меѓу себе имаат комуникација, но овие двајца што се насликава, кои помножиме по стотици илјади ученици кои се во реалната настава и наставниот кадар кои се десетици илјади вработени, значи дека ризикот во нивната комуникација при учење и споделување материјали може да биде голем, бидејќи имате голем број на актери.
Родителите се исто така дел од овој процес каде што комуницираат со наставниот кадар дигитално и имаат исто така некоја неформална комуникација меѓу самите ученици и нивните родители. Мислам дека Елена може би имаше нешто да додаде од аспект на приватноста на овој дел. Да, сакав да се вклучам на почетокот на нашата презентација со еден коментар кој што предпоставувам многу малку го ја допревме темата претходно, бидејќи зборувавме нели за другите аспекти кои што обезбедуваат квалитетен процес на е-образование. Меѓутоа, кога станува збор за организација на процесот, која што нели по секоја логика треба да претходи на самото образование, треба да бидеме сите свесни дека за тој процес да биде безбеден и доверлив пред се, сите овие актери кои што тука ги имаме наведено или клучни луѓе во процесот треба заеднички да бидат и да работат на донесување на одредени политики, но и да ги информираат нивните крајни корисници. Што мислам под ова? Точно ситуацијата во која што се наоѓаме бараше брза реакција, но за жал ова е еден процес во кој што брзата реакција е потребна, но брзо решение нема. Во целокупната организација на учењето на далечина треба да постои конкретна политика и како да речеме еден правилник, ајде така да се изразам, на одговорности на сите вклучени во процесот. Пред се мислам на Министерството за образование, потоа на училиштата, без разлика дали се тие основни, средни или е некој друг кој што обезбедува и неформално е образование, да не мора да зборуваме само за формалното образование. И во тие политики да се дефинираат сите овие аспекти кои што денеска ќе ги поразговараме и со вас, на безбедност, на заштита на комуникацијата, на приватноста, особено заради тоа што ова се правила кои што мора да бидат споделени со сите и сите да ги знаат. Бидејќи нашето искуство кажува дека на почетокот, кога почнаа да се обмислуваат од начините на кои што ќе се одвива образованието на далечина, многу од коментарите беа поврзани со користењето, ќе зборуваме покасно на чија имейл адреса да користи едно малолетно дете кога ќе треба да се вклучи на некоја платформа, колку родителите и како треба да бидат вклучени во тој процес. Затоа е важно да знаеме кој се е вклучен и која одговорност ја носи во процесот на обезбедување на од една страна транспарентен, но од друга страна стегнат, доврлив систем каде што сите ќе се чувствуваат комотно да споделуваат она што треба да биде споделено. Да се профрлиме назад на малце на техничкиот дел, аспекти, баш говорниците на претходната сесија, да кажа, посебно Сеат и Алвин, дека всушност системот моментално немаме некоја централизирана платформа каде што комуницираат сите училишта и факултети. Дури и факултетите се фрагментирани, секој факултет користи различна платформа за комуникација, односно можеби и секој професор користи различен начин на комуникација. Како што, например, господинот Салимовски го спомна во нивната школа, каде што, например, користат Zoom. Знам дека на официјалната платформа за комуникација моментално ќе се води настава на другите школи е Microsoft Teams. Така да, ова се примери дека моментално се користат различни видови на комуникација. Таа комуникација влегува од еден уред, конекција до некој интерфейс, преку кој понатаму се конектира со некој друг уред. Овој интерфейс, иако ја ставиме на сликичка, на икона, е најкомплицираниот дел од целиот систем. За оно што се прави во моментов, што би требало да биде некоја национална платформа, и оно што може да се прочита е дека спојување на три главни комплицирани системи во еден,
што значи дека целата таа платформа ќе биде позадински комплицирана. Таа платформа во неа и преку неа ќе се пренесуваат и ќе се запишуваат голем дел на информации, меѓу кои и лични податоци. Па затоа е многу битно сите актери во овој процес да се свесни за сите безбедносни ризици. Бидејќи може сте го чуле ова, еден безбедносен систем е онолку безбеден колку што е безбедна најслабата алка. А најчесто во последно време слабата алка се луѓето. Значи баш оние кои се корисници во овој систем. Така започнав за безбедноста на информациите и што е безбедноста. Избрав оваа дефиниција од стандардот ISO 27000 кој е стандард за информацијска безбедност. Тоа е заштита на доверливоста, интегритетот и достапноста на информациите. Доверливоста, интегритетот и достапноста всушност се трите принципи на кои се заснова безбедноста на информациите, на трите столба. И тие се главните начела според кои што треба да се заштитуваат информациите. Сега ќе наведеме неколку закани од аспект на било кој од овие три принципи, за да се надевам ќе начнеме некаква дискусија и се надевам дека некои од присутните се директни корисници на системот на образование во моментот. Значи, од аспект на доверливост, што значи информациите да не се достапни на неавторизирани индивидуи или ентитети во процесот, ќе кажам неколку можни закани, ги има повеќе, но овие се како некои примери. Фишинг мейловите. Фишинг, се надам дека знаете што се фишинг мейлови, ако не знаете слободно. Тоа се мейлови кои личат како да се автентични мейлови, но всушност се мейлови со кои некој злонамерен корисник сака да добие податоци од вас. Најчесто тие податоци се корисничко име и лозинка, за да може преку нив да влезе да користи аутентикација, да влезе во некој систем. Исто така небезбедната идентификација може да биде закана. Што подразбира под тоа? Тоа е, например, автентикација каде што се лозинката која се бара нема некаква валидација, односно не бара некоја комплицирана лозинка, туку може да се влези со обична лозинка од, например, лозинка M23 или слично, која што е многу лесна понатаму да се дознае. Злонамерен софтвер, малвер или вируси, сите знаеме што се и како може преку нив да се наруши доверливоста на податоците во некој уред или во некој систем. При тоа, исто така е битно да се каже дека во последно време самите овие вируси не даваат некакви симптоми. Значи тоа што можеби корисниците не осеќаат некако да им излегуваат некои прозорчиња или нешто слично, не значи дека во нивните уреди нема ваков софтвер. И тој софтвер континуирано се користи за дознавање на било што внесуваат, како килогери и слично. Небезбедната комуникација, значи комуникација, например, без оној HTTPS протокол. Дури додека истражував за оваа работилница, посетив страницата на Дневник и SARU системот, кој што се внесуваат податоците за наставниците и учениците, и приметив дека самата страна за логирање кај SARU, например, не користи ваков протокол. Небезбедни уреди, значи
секој уред преку кој што пристапувате на овој систем на образование треба да е безбеден, бидејќи доколку не е, дури да имате многу јака лозинка и систем на, не знам, повеќе фактор на автентикација, може да се наруши доверливоста на информациите кои ги споделувате. Небезбеден софтвер, неажуриран софтвер кој може би има безбедносни дупки и преку нив може да се навлезе во доверливоста. И злонамерен корисник. Исто така е ова исто така голем ризик кој што корисник кој може да ги злоупотреби автентикацијата која има во некој систем, без разлика дали има или нема вирус, поради некаква злонамерна потреба, може да направи штета врз доверливоста на процесот, например, да снима една сесија, наставна сесија, може да додава некакви филтри на луѓето кои зборат тамо, па после тоа да пренасле во некакво наследство, за кој што ќе каже понатаму Елена. Интегритетот како втор... Ако може, извини Филип, кога би ги свеле сите овие работи што Филип ги објасни на ниво на препорака во моментов, значи зборуваме сега за каква е моменталната состојба и што се користи официјално во процесот на учење од далечина, во отсуство на јасна и дефинирана политика на приватност, нашата препорака, ако може Филип само да го вратиш претходниот слайд на кратко, би била да се користат имейл адреси кои што не ги користите на многу други места, не сте логирани со таа иста адреса на безброј други сајтови и сервиси, и нормално да секој со оглед на своите можности и знаење, нели, да обезбеди некаков софтвер за заштита на уредите кои што ги користите во домашни услови. И исто така, да речеме да се користат доволно механизми кои што самите можете да ги контролирате, во смисла, еве за родителите кои што се ставени во состојба да мораат во име на децата да креираат адреси, имајте вие контролата над логирањето и над движењето на низ таа платформа, бидејќи свесноста, како што спомна и Филип, за тоа на кој начин се користат одредени содржини и влезот во одредени на платформи е првата што ќе ни даде до знаење колку сме заштитени или не. И исто така, обемот на податоци кои што се споделуваат треба да биде свесно ограничен. Не знам, на камера, користење на лични податоци кои што не се од суштинско значење за одржување на конкретната активност онлайн, би требало да се одбере да не бидат користени. Значи, што помалку да оставиме простор за небезбедна комуникација или за некакви злонамерни напади на она каде што во моментот нели се наоѓаме и го користиме како Благодарам, Елена. Да продолжам, значи, за овие принципи од аспект на интегритет, кој што значи заштита на информациите од неавторизирана модификација, оштетување или нивно уништување. Ова може да биде, например, губење на податоци. Губење на податоци во смисла сите, да кажеме, во е-дневник да исчезнат оценките на кои што постојат, да исчезнат некои материјали кои се битни во самата настава и слично, разни информации за студентите и учениците или за наставниците.
Ransomware е исто така е прилично голема закана во вакви системи и баш може да влезе преку оно што го спомнав, фишинг мейлови. Што се случува? Се случува дека сите ваши податоци, дали во вашиот уред, дали уште полошо во самите сервери каде што се сместени, се енкриптираат. Се енкриптираат од напаѓачот. И самиот корисник нема пристап за тие информации. За да добие пристап, напаѓачот му бара некаква сума на пари. Најчесто и покрај платената сума не се добиваат податоците или интегритетот на самите податоци е изменет. Односно, податоците, доколку, например, се економски, финансиски податоци, или пак се оценки, испитна сесија, дали или наставна сесија, каде што е во името на некој друг слушател. И слично. Од аспект на достапноста, што значи некоја информација, некој податок да е достапен и корисен цело време по потреба од авторизиран ентитет, неколку закани кои што може да бидат се DDoS напад, што значи напад на серверите на самата платформа со цел недостапност на платформата. Овие напади се има случајно често. Резултатот е, симптомот е недостапност, е ување грешка. Но слично нешто се случи и со онаа првична платформа за образование на Moodle, која што беше во тестирање и самата стануваше недостапна во првите денови на тестирање. Значи, ефектот на DDoS напад е тоа, да одеднаш многу корисници да бараат пристап на таа платформа или на тој сервер и од многуте барања самиот сервер поради невозможност да ги сервисира сите барања, но станува недостапен. Во иднина, доколку постои ваква платформа и се надевам дека ќе постои, ќе се користи, ова е прилично голема закана и самите институции кои ќе администрираат оваа платформа треба да се спремни за намалување на штетата од вакви напади. Баш проверив дека мислам дека станува збор исто за SARU, дека IP адресата на самиот сервер е јавно достапна, што не би требало да се случи. Ризик, закана на достапноста на некои податоци и несоодветен формат на податоци кои што не може да се прочитаат од сите, односно од сите чинители во процесот. Например, некаква слика изработена во формат кој што не го користат повеќето корисници, или се користи несоодветен софтвер за пристап или за комуникација, кој што повеќето од корисниците или некои од корисниците го немаат. Со тоа резултира со недостапност на информациите кои што треба да ги добиеме во цело време. Актуелна состојба. Освен она што спомнав дека моментално не се користи платформата како Moodle, каде што нуди
многу други функционалности, моментално се користи само Microsoft Teams и OneDrive, колку што знам. Од ова истражување кое што го гледате на екранот, кој што го спроведе колегата Гоце на што беше говорник на претходната сесија, спроведено од март и јуни оваа година, кажува дека речиси третина од наставниот кадар има интернет пристап на училиштата само преку нивната приватна конекција. Ова само ме потсетам дека го спомнав како можна закана на несигурна конекција, бидејќи имаме луѓе кои што не сме сигурни дека нивната конекција, интернет конекција е безбедна. И доколку една третина, тоа значи голем дел од корисниците можеби не користат безбедна конекција. Половина од наставниот кадар користи приватни лични лаптопи за работа. Ризиците се големи доколку уредите кои се користат за пристап, значи ова збориме за наставниците, немаат соодветна заштита. Не знаеме дека приватните лаптопи користат лиценциран софтвер, не знаеме дали имаат антивирус, каков антивирус имаат и така натаму и така натаму. И речиси сите корисници, односно 84,9%, голем процент, користат приватни мејлови за официјална комуникација, нешто што го спомна и Елена порано, што значи дека нивната комуникација меѓу себе може да биде небезбедна. Посебно гледам дека се уште луѓе користат, например, Yahoo како сервис за имейл, кој што во последните 10 години имаше 3 или 4 напади, каде што се добија сите кориснички имиња и лозинки од сите корисници. Значи, доколку го користите се уште тој сервис, многу е веројатно дека вашата лозинка е некаде на некој сервер во Dark Web и може да се искористи, ако ја користите истата лозинка, и на друго место, или преку вашиот имейл, па да се праќаат некакви напади или некакви фишинг мејлови и слично, или спам. Овој дел ќе продолжи колешката Елена. Да, во основа би рекла дека приватноста не е изолирана од ова што досега Филип го зборуваше во смисла на безбедност, туку може да представува, односно ризиците по приватноста се поврзани задолжително со безбедносните ризици. Но ова е важно да се спомене и да му се обрне внимание. Едно заради тоа што имаме строга законска рамка за почитување на приватноста, друго заради тоа што културата на нашето работење и целиот предизвик од брзо решавање на процесот на учење од далечина никако како да ги остави на страна некои од прашањата што се многу важни. Кога зборуваме за приватност во контекст на образовниот систем, без разлика, ќе речам, дали се одвива онака како што се одвиваше до март или се одвива како учење на далечина, треба да знаеме дека зборуваме за податоци кои се однесуваат на идентитетот пред се, но и на активностите на учениците, родителите и наставниците. Зашто го кажувам ова? Заради тоа што ние сме навикнати дека лични податоци се само оние кои што директно не го откриваат нашиот идентитет. Име, презиме, матичен број, адреса на живење и така натаму. Во контекст на образование, личен податок е и оценката која што ја имаат учениците. Значи, секоја оценка представува личен податок внатре во таа база на податоци, значи и во тој процес. За да се обезбеди заштита на приватноста во овој процес и да се добие една целина за тоа, можеме да зборуваме за 5 клучни точки.
Првото е собирањето на податоците, начинот на кој што податоците се собираат. Како што кажав, најчесто, еве ако има тука помеѓу слушателите некој наставник или родител, може слободно да додаде што сега во моментов се собира, значи името и презимето, имейл адресата, контакт податоци, податоци за користење на платформата, овдека мислам на корисничко име и лозинка, оценките, но и сите материјали кои што со име и презиме ги поднесуваат учениците како нивни домашни задачи, тестови и така натака. Кај имейл адресата, сакам да споменам дека, и претходно малку го отворив тоа прашање, дека родителите беа замолени во март да креираат имейл адреси на име на нивните деца, за да може наставниците полесно да идентификуваат со кое дете или комуницираат и кое дете дека тоа дете конкретно го има истиот идентитет и онлайн. Па тука се наметнаа прашање од типот на дали ако јас имам малолетно дете и креирам имейл со неговото име и презиме, кое што детето реално не го користи само, туку јас му помагам да се најави и да комуницира во платформата, дали е тоа во ред. Или пак, дали е во ред родителите со собствените имейл адреси во име на децата да комуницираат. Значи, многу од овие прашања беа отворени и ќе останат отворени, се додека не се договориме како тој систем ќе биде поставен и на кој начин ќе функционира. Препораката од наша страна е да се користат имейл адреси кои што, како што кажа и Филип, повторувам и јас, се добро обезбедени во смисла на тоа да ги немате на премногу места оставено како контакт, имейл адреси, лозинките да не ви се исти на сите места каде што влегувате. Значи, тоа е оно кое што можеме самите да го направиме, како прво ниво, да кажам, на заштита. Потоа е важно да се дефинира и да се знае, и сите да знаеме кои што сме вклучени во овој процес, на кој начин се пренесуваат и употребуваат податоците. Овдека мислам на споделувањето на податоците помеѓу учениците, наставниците и така натаму. Значи, наставниците треба да знаат на кој начин можат и кои податоци и во кој обем да ги споделат со друг наставник, со класен раководител, со педагог доколку за такво нешто дојде потреба, но и со родителите и со самите деца кои што се вклучени во процесот. Значи, и овдека треба да се има еден дефиниран пристап за да не се случи се што е достапно за наставникот да биде по некој дефолт достапно и за други кои што можеби во таа фаза на процесот не им се потребни одредени податоци. И ова задолжително наметнува да се размислува и за техничките мерки и за роковите на чување. Јас би рекла дека сите рокови кои што ги знаеме и кои што се дефинирани веќе од претходно во законите за основно, средно, високо образование, па и во другите секторски закони кои што регулираат посебни аспекти од образовниот процес, треба да ги имаме на ум и треба да ги аплицираме дури и во овој случај кога немаме предвидено учење од далечина со посебни рокови. Значи, мораме да бидеме свесни дека податоците не можат за секогаш да останат некаде во тој интернет простор. Без разлика колку е заштитена одредена база, збирка и така натаму. Значи, мора да се знае дека се што се собира, обработува, пренесува помеѓу одделни актери, ќе биде обработувано во одреден временски рок. Потоа, треба или да се избришат податоците и да се уништат на одреден начин, или да се архивираат соодветно, како што тоа го пропишуваат и самите закони. Јас, ако добро се сеќавам од претходно кога сме истражувале во законите за основно и средно образование, роковите во кои што се чуваат, да кажеме, дневниците или досијата за учениците. Некои рокови се дека се чуваат за секогаш, не е ограничен рокот, меѓутоа некои рокови се 40-45 години. Зборувам за архивата во училиштата. За една толку обемна архива со толку многу податоци да остане некаде на интернет, треба да се
редефинираат овие рокови и да се знае точниот начин на кој што тие ќе бидат складирани, направени невидливи понатаму и до кого ќе бидат достапни доколку за такво нешто се појави потреба во некоја иднина. И она што е многу важно, може би некако по некој редослед треба да оди прво, а не последно, е доброто однесување, особено кога некои јасни правила и насоки, па и вештини би рекла недостасуваат, она на кое што секој од нас треба да се потпре без разлика дали е директно или индиректно вклучен во процесот на образование е личниот интегритет и доброто однесување и грижата за сопствената пред се, но и туѓата приватност. Ние имавме неколку ситуации кои што со Филип ги детектиравме изминативе денови кога зборувавме за оваа тема и за она што би ви пренели на вас од нашето знаење. Имаше некои во медиумите некои надписи дека децата, тинеџерите да кажам, кои што малку повеќе разбираат и имаат друг тип на, да кажам, IT писменост и поголем пристап до различни уреди и мрежи, на некој начин ги смевале дел од наставниците или испраќале несоодветни содржини во текот на часот, што не можам да кажам дека е исклучиво проблем на заштита на приватноста, туку нели ќе се сложите дека е едно ниво на, како да кажам, на свесност и воспитување, така што мораме да имаме на ум дека сите овие работи треба да ги имаме дефинирано, треба некој да ни помогне за тоа да постои, меѓутоа и од нас во голема мера зависи. Бидејќи би сакали од вас да чуеме нешто плюс, јас тука ќе застанам, а ќе ја продолжиме дискусијата за кратко. Филип има спремно нешто за... Да, ја всушност се шокирав колку време ни помина. Да. Така да ќе убрзам и се надевам дека ќе има некаква интеракција. Ќе ги скукнем овие работи. Значи, кажете? за прашање, дали е сега време? Па, еве сега има една како комуникација преку ова ментипа, кога ќе почнеме да внесуваат, може да поставите прашање, па ќе го дискутираме. Значи, ова што го гледате е едно тип на анкета, која што може да ја пополните, односно одговорите кои се најголемите ризици кај онлайн наставата според вас. Го направите тоа, врзете се на menti.com и внесете го следниот код, или тука имаше и еден линк кој што можам директно да го пратам. Само момент. Ќе го ставам во чет. Океј. Чет. Еве некој веќе внесол нешто. Ја гледате странава? Да, сега. Да, окей. Еве дека внесуваат луѓе. Што беше прашањето? Гоце? Кога е време за прашање, мислев, дали е... Може и цело време е за прашање, значи сесијата е отворена, така да не е кога сака некој може да праша. Значи, еве да се надоврзам на овој коментар што е мислам, нова, како да го речем, нова на менти, напишаното за биометриски податоци.
Јас немам сретнато, може би постои таков официјален документ или допис, како да го речеме, од Министерството и од Бирото за развојно образование во однос на домашните. Мислам дека и низ дискусијата со многу со голем број на наставен кадар училишен менеджмент во периодов од март до денес, домашните и оценувањето беше еден од најголемите проблеми со онлайн наставата. И сега ваше мислење за домашниве кои добар дел од наставниот кадар бараше и бара веројатно уште домашни каде се фотографираат многу често децата, се малолетни лица, се снимаат со видео, и тоа треба да го прават како еден вид доказ дека тие се автори, нели, на домашните. Ваш став во контекст на безбедноста на тие податоци, бидејќи и како што знаете, за учесниците можеби новост, во истражувањето што ние го спроведовме летово, самиот наставен кадар и менеджмент на училиштата рекоа дека мејловите што ги користат за размена на овие домашни се приватни мејлови. Уредите кои што ги користат, лаптопите, нели, таблети и така натаму, се приватни во огромен процент, да не речем повеќето. Се приватни уреди, така да не знам, ваш став, ваш коментар околу ова ако имате нешто. Може ја кратко, па мислам дека Елена има тука што да каже за приватност. Ова е всушност повеќе резултат на начинот на кој што дојде потребата од организирање на учење електронско, одnosno дигитална настава. И тоа што нема формирано една единствена платформа за тоа, каде што ќе вклучува и имейл користење, и домашни задачи, и овие работи можеби ќе би биле елиминирани, посебно со тоа што кога би била креирана таа платформа, би биле земени предвид сите аспекти и од приватноста и од безбедноста. Тоа е од тој аспект, ако Елена има нешто да додаде. Да, имам. Вака, јас би рекла дека користење на биометриски податоци во овој контекст, тоа се фотографии и видеа, јас лично никако не би охрабрила како начин, особено како начин на проверување на веродостојност. Значи, тоа не може да биде оправдано со Закон за заштита на лични податоци, сега ако збориме од аспект сега на приватноста зборуваме. Значи, поготово што немаме посебно креирана платформа, каде што имаме конкретни кориснички имиња, лозинки, значи користиме некој хибридно решение кое што, како што каже и Гоце, многу приватни ресурси се вложени, а е наложено од друга страна да се споделуваат ваков тип на податоци. Биометриски податоци, во овој случај кажавме тоа се фотографии и видеа, не може да се обработуваат ако нема законска основа за тоа. Ние сега тука зборуваме за нешто што прво не е предвидено на тој начин во закон, а како второ, логично мое размислување. Да провериме дали навистина, да кажеме, на тоа дете учествувало во таа активност или ја напишало домашната. Па ако се вратиме пред март навака, што тоа треба да значи? Дека секој од нас треба дома да го слика детето додека пишува домашно и да и покаже утре дента, да му покаже на наставникот? Ми е исто. Дали сме дома не на камера, значи веродостојноста, дали родителот ќе му ја напише домашната на детето и детето утре ќе однесе тетратката во школа. Мислам, тука веќе зборуваме за отварање на една недоверба помеѓу наставниците и учениците, што мислам дека не е сценарио на кое што треба да се рачуна. Значи, ние ако тргнеме со предпоставката дека не си веруваме меѓусебно, а влегуваме во еден многу комплициран процес, тогаш мислам дека сето ова за кое што разговараме ќе биде доведено под знак на прашање. Во секој случај не треба да се охрабрува размена и чување на биометриски податоци преку овој систем за е-учење. Дури, на кратко само, ќе кажам дека неколку адвокати кои што работат во поле на заштита на приватноста во европски земји
имаат контрааргументи за користењето на Moodle, односно за користењето на сите достапни опции на Moodle и го сметаат доколку дури и самиот ставиш слика твоја на тој профил на Moodle, го сметаат за пренос на биометриски податоци во други држави, бидејќи Moodle е платформа која што е креирана, нели, надвор од земјата во која што реално се користи. Значи, малку понапред е отидена регулацијата на приватноста и на заштитата на податоците во оваа смисла, така што не би, едноставно би внимавала исклучиво на ова, особено заради тоа што без согласност на децата, а кај малолетните без согласност на нивните родители и старатели, тоа апсолутно е невозможно да биде законски оправдан. Фала, Елена. Може да гледате на сликава и малце го сменив екранот и сменив вежбата со анкетата, каде што ги внесов овие ризици кои беа внесени и сега би ве замолил ако може да ги подредите по тоа што мислите дека е најголемо значење. При тоа имате предвид за тоа колку пати може да се случи, колку често и колкава штета може да нанесе. Еден човек веќе ги има подредено. Значи, принципот е ист, само на менти и се внесува кодот. Во меѓувреме, Елена може да кажеш за ова. Што го гледам моменталната подреденост на ризиците, би рекла дека за биометријата некако како да го поминавме веќе тој дел, гледам дека и сајбер насилство е спомнато, што е исто така многу важна тема, веројатно е тоа тема за посебни работилници, посебни предавања и подготовки, би рекла, и на наставниот кадар, но и едукација на родителите исто така. Но, еве, чисто да спомнеме што се влегува во сајбер насилство, односно објавување на вредливи содржина со намера да повредат друга личност. Најчесто од она што го имаме како информација и кај нас, но и не само кај нас, тоа е еден тренд, би рекла, насекаде. Најчистите форми се формите на малтретирање или испраќање на вредливи и злобни пораки на лица или на група на лица, кое што предизвикува едно константно заплашување на жртвата, ајде да кажеме, за нејзината безбедност. И ова, како што кажав, е најчеста форма и форма која што во принцип би рекла не можам да кажам дека е најчеста појава кај една возрастна група. Туку е појава која што може да се појави во било која категорија на возраст, образование и така натаму. Флеминг или не знам, посоодветен збор од планување, едноставно не можев да најдам во нашиот јазик, е интензивна, би рекла, онлайн борба. И таа се случува преку размена на имейл пораки, инстант пораки, на различни канали за комуникација, значи не е само на еден канал, туку синхронизирано се води на социјалните медиуми, овие апликации за комуникација. И тој вид на сајбер насилство воопшто не се ни труди да се сокрие. Тоа е јавно се извршува и целата јавност може практично, или јавноста на присутна на конкретниот канал во конкретното време може да забележи дека тоа се случува, вклучува груп јазик или користење на фотографии преземени од профили на другата личност или од друго место, сеедно. Мислам дека
можеме многу примери да наведеме за вакви случаи кои што не се, како што кажав, исклучиво врзани за училиште или за образовниот процес како таков, меѓутоа се случуваат и реално имаат големо негативно влијание, особено над младите луѓе кои што можеби не се спремни за самите да се снајдат и уште пострашно не се спремни да побараат отворено помош од оние кои што им се во нивната непосредна близина. Тоа особено се случува кај исклучувањето или да кажеме жртвата врз која што се врши некакво сајбер насилство, долго време не е ниту свесна дека тоа се случува, бидејќи се случува зад неговиот грб и тоа, да кажам, сајбер насилство може да трае толку долго време и да отиде толку многу далеко, да кога жртвата ќе дознае, веќе да кажеме толку многу расширено што едноставно нема како да се одбрани во првиот момент на дознавање. Ова често знае да се случува помеѓу помладата популација. За разлика од исклучувањето, јавното откривање е исто еден вид на сајбер насилство, каде што споделувањето на тугите лични податоци или информации за некое лице е главна цел на оваа појава. И тие најчесто не само што се објавуваат јавно на некој профил или на некоја социјална мрежа, без разлика која, туку и се препраќаат, се прават посебни групи и со конкретна цел и насока се дисеминираат на други личности. И она што можеби е многу често кај нас, од статистиките кои што ги имаме и ние, но и Агенцијата за заштита на лични податоци, креирањето на лажни идентитети, лажни профили со цел да се изврши сајбер насилство анонимно е многу честа појава, со тоа што дел од нив се креирани да споделуваат туги содржини и на тој начин придонесуваат за насилството да биде уште поголемо. Дел од нив се многу активни и се постојат само за да направат стратегија, за да се нападне некој или да се откријат негови податоци, информации, тајни и така натаму. Многу често кога имаме вакви разговори со овој тип на слушатели, наставници, родители, секогаш зборуваме за сајбер насилство помеѓу децата, бидејќи можеби е тоа најчесто. Но како што кажав и претходно, прашувам и тука, доколку има друга обратна ситуација да слушнеме, каде што можеби наставниците или родителите или некој друго процесот се почувствувал како жртва, да кажеме, на некој вид на интернет базирано насилство. Може да го споделиме, бидејќи го испомнато и во самите ризици за кои што претходно ве замоливме да ни кажете што мислите. Ја го споделив ова резултатиот од подредувањето на ризиците по важности. Баш биометриските податоци и сајбер насилството се сметаат како најголеми ризици. Така да, вистина, ако има некаква коментар, било што дали за едното или за другото, може да... Да, во делот на прашања гледам коментар, констатација дека всушност станува збори за кривични дела. Да, се разбира дека станува збор за кривични дела, иако тоа не е фокусот на нашата денешна презентација. Да, за сето ова постојат основи во кривичниот законник врз основа на кој што треба и може да се побара помош од релевантните институции. Но во првиот дел на коментарот каде што кажува господинот Поптрајков за дека зборуваме за нарушување и невоспитување, сепак нашето ниво на свест и нашето воспитување се првичната основа од која што треба да тргнеме, да ги совладаме, па потоа да ги знаеме и сите законски механизми и можности како тоа да го санираме.
Јас сум сигурна дека најголем дел од наставниците, па и од родителите, се добро запознаени дека постои посебна единица за борба со компјутерски криминал во рамките на Министерството за внатрешни работи, така што не верувам дека еве вие што сте тука присутни не знаете за тие можности, но сепак идејата наша беше да зборуваме за што можеме да направиме ние самите за себе, од кого да побараме соодветна помош, а се разбира механизмите за заштита секако дека се еднакво важни како и се што се спомна досега во дискусијата. Да, од аспект на ризикот на злоупотреба на биометриските податоци и она што го спомна Гоце како прашање, што треба да се преземе е баш тоа да се креира платформа каде што прво корисниците ќе бидат точно верификувани, автентикувани и каде што ќе се овозможи поголема приватност, поголема контрола на текот на личните податоци во самата платформа и по дефинирани мерки кои што би требало да се преземат доколку настане инцидент. Инциденти секогаш ќе настанат, без разлика каква е заштитата. Значи, некаков инцидент ќе настане. Она што треба да се спремни и корисниците и институциите, што и како да се реагира при случување на такви инциденти и што да се научи, како да се научи од како тие понатаму да се спречат тој вид на инциденти кои настанат. Не знам, не гледам дека има било каков друг коментар или Јас би сакала, ако имате коментар или прашање или ако сакате да споделите некое конкретно искуство со нас на оваа тема, повелете. Јас би сакала само да додадам дека можеби не е лош пристап да секое училиште, јас знам, бидејќи претходно бев вклучена повеќе во полето на заштита на личните податоци, знам дека училиштата имаат сопствени внатрешни акти за заштита на личните податоци. Можеби е сега времето кога треба не знам, да се најде некаков простор за да се ревидираат, секој училиште да тргне самото од себе, према своите можности, спрема своите ресурси, било да се тоа финансиски или човечки, и да се обиде секој училиште да ги, да кажем, надгради овие политики, бидејќи дури и утре, хипотетички кажано, да излезе Министерството со некаква политика за приватност која што ќе се однесува на учењето од далечина, таа ќе биде тешко применлива во сите училишта, предпоставувам, бидејќи не се сите еднакво спремни за тоа. Така што можеби не е лош и тој пристап, да се тргне од она што веќе го имаат училиштата, бидејќи знам дека и дел од наставниците и професорите има во минатото некои обуки на оваа тема и некако од внатре да се скројат правилата према можностите на самото училиште. Секако дека на поддршката од Министерството и Агенцијата за заштита на личните податоци е повеќе од потребна, но повторно ќе кажам, не знаеме до кога целата оваа ситуација ќе трае, а и утре да заврши, предпоставувам, како што и претходно директорот на училиштето спомена, тенденцијата ќе биде да се повеќе се оди кон користење на информатичката технологија во образовниот систем, така што тоа би било еден, можеби, совет од моја страна. Не знам колку времето тоа го дозволува сега во моментов, но во некоја пристојна иднина би требало да се средат и тие внатрешни работи. Да, треба да бидеме сигурни дека она што ќе се, оние добри пракси што ќе се искористат од овој период при некаква дигитализација на образованието, сигурно би продолжиле да се користат и во оние нормални услови. Било навистина штета ако се вратиме баш како што беше порано, бидејќи навистина
дигитализацијата на образованието не е нешто што треба да произлезе од вакви ситуации па како некоја потреба, туку баш треба да се изработи, да се димензионира за да го подобри образованието. Ако нема било какви други коментари или прашања, тука би завршил со оваа работилница и воедно и со целата конференција. Благодарам на сите за присуството и за оние кои дадоа било каков придонес во оваа дискусија. И се надевам дека имаме наскоро повторно некакви настани или конференции каде што ќе ги начнеме понатаму овие прашања. Еден збор само, ако може за крај. Секако Гоце. Благодарам Филип и Елена. Мислам дека темата е многу важна, не само за тоа што се случуваше од март до денес, туку и во периодот што следи. Сакаме да искористам и работилница, меѓутоа и целата конференција, да најавам на сите присутни да останете во текст со активностите на Бетонов вози што следуваат, бидејќи планираме многу да служиме како поддршка и на образовниот процес преку поддржување на наставниот кадар пред се и без разлика и преку соработка и со институциите и други активности. Така, следете на Facebook, следете на веб страницата и секогаш сме отворени за соработка за сите што се за квалитетно образование без разлика на од каде ни доаѓаат учениците и какви се нивните услови и така натаму. Фала ви за можност.